Вестите за стартот на продажбата на Гранде Панда во Италија Фиат ги зачини со возбудлива провокација. Постои можност за враќање на Пунто на автомобилската сцена. Воздржано оставајќи идните услови на пазарот да пресудат, првиот човек на компанијата Оливие Франсоа изјави дека новиот модел би се вклопил во гамата како елегантен и спортски хеджбек на електричен погон. Сепак кажа и дека засега ниту се работи, ниту се планира ваков проект, но и дека Фиат е подготвен да одговори на било каква промена на пазарот. Основа за тоа гледа во архитектурата на која се базирани Peugeot 208, Opel Corsa и Lancia Y, што може да биде и проблем заради доволно богатата понуда на Stellantis во оваа класа. Она што не го кажа е што е сосема реално да се случи е дека името Punto може да биде искористено за некој друг модел, например најавениот кросовер од семејството на Гранде Панда. Во сето ова фактот дека последната генерација на Punto годинава одбележува 2 децении од појавувањето изгледа сосема случаен. Овој модел со 2 фейслифтинга остана во понуда цели 13 години. Представувањето на неговото производство воедно значеше и дефинитивно губење на славата што Фиат ја имаше во сегментот субкомпактни возила, која започна да ја стекнува уште во 50-тите години од минатиот век со Фиќо.